Покрај културното чествување на празникот на градот, од викендот паралелно течат и спортските збиднувања на теренот. Во спортската сала турнири во баскет, додека на малиот стадион од вчера започнаа турнирите во мал фудбал, а пред две недели се одржаа и првите турнири во пинг-понг. Меѓу петте екипи кои се натпреваруваа во играње баскет, најдобри резултати постигнаа гостите од Кочани, за кои ќе следува награда од 4000 денари. Второто место го освои екипата Обнова и третото место и припадна на групата Агровин. Од вчера на стадионот во Виница започнаа и турнирите во мал фудбал во организација на клубот Манчестер Юнајтед со поддршка на општината. Значи, за прв пат во општина Виница, во соработка со фан клуб Манчестер Юнајтед Виница, организираме турнир во мал фудбал Павловден 2012, кој што планираме да стане традиционален секоја година, со награден фонд од прво место 18.000 денари, второ место 9.000 денари, трето место 3.000 денари. Исто така ќе даваме и награда за најдобар стрелец. Значи, овој пат, овој турнир се организира за прв пат во Виница, мислиме дека ќе се појави голем интерес за нашите граѓани во општината и планираме дека ќе стане традиционален. Значи, секој ден ќе се игра, од денеска, да, од денеска секој ден до 11-ти, па финалните и полуфиналните натпревари се на 11 7 2012 со почетокот од 17 часот. Сакам да напоменам дека секој ден, значи, 8, 9, 10, 11 од 17 часот има активно фудбал ќе се игра во општина Виница. За најдобрите три екипи и овде ќе следуваат вредни награди и признанија кои ќе бидат врачени на Павловден.